јавноста не е сигурна во ликвидноста на банкава, па може да пропаѓа, се расширили му авети низ Силикон Вели. Консултантот ни пиша pullyourmoneyout.now. Баравме решение, баравме понуди од други банки, па една друга банка ни даде понуда, само што ни даде понудата и таа пропадна. Много смешно. Много интересен период. Имаше еден интересен период, имаше наплив на Chinese people, аплицираат за работа и не знам, некој доаѓа на интервју, Марко од Србија се представува, јас сум Марко од Србија, со CV, со историја на работа, со се, буквално не можеш да препознаеш дека он не е тој, ти доаѓа на интервју, гаси камера и сега нели ти знаеш српски, од учтивост ке го поздравиш соговорникот на српски, сваќаш ти дека човекот не збори српски, па ќе ти извадат некоја фора дека татко му бил од Србија, па мајка му од Хонг Конг, па живеел у Кина. А ке има ли можност, ке се случи ли тоа некоја тоа негде израмнување на плати? Што ја тоа го некако поистоветам со пукање на бабл, каде што нема веќе инженера, зема три пати повеќе од доктор. Македонските фирми имаат проблем со софтвер. Односно, иронијата е дека Македонија има светски талент кој доаѓа до развивање на софтвер, но цел тој талент работи со странски клиенти поради тоа што нормално тие клиенти се спремни да платат повеќе. Тоа резултира да македонските фирми тука на велико да имаат крш софтвер и кога ќе дојде конкурентна странска фирма, им го зема уделот на пазарот во рокот една максимум 2 години. Тоа е нешто што преку MVP Masters јас сакам да го смениме чекор по чекор, фирма по фирма. Затоа, како експерти за развивање квалитетен софтвер, брзо и во буџет, креавме пакет кој што ќе биде пристаплив за било која македонска фирма која што сака да инвестира во својот постоечки софтвер или пак да пласира нов софтвер продукт на пазарот. Како екстра шлак на тортата, нудиме 20% попуст на тој пакет на првата фирма што ќе аплицира користејќи го промокодот HTMFM. Може да најдете повеќе информации за понудата на нашиот вебсайт. Се гледаме. Како што ќе забележите во сезона 2, нивото на продукција на подкастот е кренато на 100 пати во однос на сезона 1, а за тоа се одговорни Инфомедија системи. Тие дојдоа и превземаат целосна одговорност за се што гледате пред камера, а и позади камера, односно секој технички детал од аудио, видео, сценографија и осветлување. Тоа мене ми овозможи да се фокусирам на тоа што е најбитно, а тоа е содржината на овој подкаст. Ако планирате да снимате било каква видео содржина и сакате професионална помош, може да ги контактирате нив преку контакт инфото што ќе го најдете под ова видео. Само кажете им дека Иван ве пратил и ќе добијате 20% попуст на било какво снимање со нив. Native Teams е платформа која што јас лично ја користам за наплаќање на услугите што ги продавам на моите интернационални клиенти. Имам пробано секоја можна платформа и силно верувам дека Native Teams е најдобрата опција. За мене, тоа што највеќе ме добија е фактот што преку нивната платформа можам да се извадам ваква дебитна картичка директно поврзана со мојот Native Teams дигитален паричник, што ми овозможува директно трошење на парите што ги имам заработено било каде. Најдоброто нешто кај овој стартап е што сега иако се распространети во над 55 држави, тие сепак го носат гордо амблемот Made in Macedonia. А баш и поради тоа ми е огромна чест да го најавам нашето партнерство. Во тоа име, секој кој сака да испробува нивната платформа за било кој план, ќе може да го направи истото месец дена бесплатно ако го искористи следниот промокод при регистрација. Јас можам доста самоуверено да кажам дека Brainstorm се најдобрата академија во Македонија и се напад да станат најдобрата едукациона институција во целава држава. Тоа е затоа што тие, за разлика од другите академии и другите традиционални едукациони установи, се менаджирани и предводени како стартап. Петар, нивниот основач, гостуваше на сезона 1 од подкастот и ми даде пристап до нивните интерни процеси на работа. Тој има креиран одличен тим што ги следи сите светски трендови и како резултат на тоа, нивните академии се базирани на најбараните и најрелевантните технологии и вештини на пазарот. Тоа резултира да студентите од Brainstorm излегуваат на трудовиот пазар како екстремно компетитивни кандидати, со што им овозможува доста лесно да најдат работна позиција во струката која што ја одбрале. Како резултат на се тоа, мило ми е да ги најавам Brainstorm како еден од партнерите на подкастот. А во име на тоа партнерство, за првите 10 од вас, што ќе одите на линкот под видеото и ќе пополните нивната форма со овој код, ќе добиете 100 евра ваучер за било која академија на Brainstorm. Пред 5-6 месеци ги открив бизнес мрежа. За тие што не знаете, тоа е платформа преку која што може на едноставен начин да пребарувате и да правите финансиски анализи на било која фирма на локалниот пазар. Како некој што има IT фирма, мене ми е од огромна корист можност да го гледам перформансот и на други IT фирми тука во Македонија и да споредам како ни оди на нас, а како на нив. Друга корист што имам од бизнес мрежа е тоа што ми овозможува најам интересни, брзо растечки и високо профитабилни фирми и уште побитно собствениците и управителите на тие фирми. Со цел најам интересни гости токму за овој подкаст.
Како резултат на се тоа, навистина верувам дека бизнес мрежа е платформа која што може да донесе огромна вредност за делот гледачи на овој подкаст и затоа на нивната јубилејна 10-та година на постоење, мило ми е да го најавам нашето партнерство. Во име на тоа партнерство, заедно со нив кривме интересен пакет за сите вас, кои што сте дел од ново основана фирма, не постаро 3 години. Односно, ако спаѓате во таа категорија и отидете на линкот под ова видео и се регистрирате на бизнес мрежа, користејќи го промокодот HTMFM, вие ќе добиете 3 месеци бесплатен пристап до нивната платформа. Кате, Тошо, фала што дојавте. Конечно се организиравме, колку 2 месеци, 3 месеци се договараме. Да, фала на покан. За оваа сезон. Да, за оваа сезон. Сакам да ви викнам вас, за тие што не ве знаат, во IT сферата кај нас сте доста широко познати, но за тие што не ве знаат, вие заедно го имате основано и го менеджирате дела. И сте за мене еден пример за нака бизнес power couple, така да затоа ве викнав, битно ми беше да дојдете као пар, зашто сакав таа динамика да ја разработиме. Така што би сакал да почнам прво со, нели, првото иницијално прашање, како се запознавте? Се запознавме на студии. Бевме колеги 4 години, доста динамична екипа таму, генерално со дружби, со учење заедно и слично. После студии почнавме да работиме фриленс, соработувавме на проекти, паралелно и станавме пар, па така заедно чекор по чекор, нели, до основањето на Адева, па навам. Значи, прво влеговте во врска, па после Адева стана реалност. Паралелно. Паралелно со тоа што почнавме фриленс, па фриленс проектите ги насочивме кон формална компанија понатаму. Така да мислам дека истовремено почна со работка и врска. Добро. То што пропуште нешто, Кате, или? Не. Многу мало памтење имам и не памтам многу работи, ама не се шалам. Не, па так, тој период заедно студиравме, бевме голема екипа. Што студиравте заедно, нешто заедно? Мислам дека различни факултети студиравте, така или? Тоаш Финк и Фейт беа заедно, тоа беше во етапата која Финк стануваше факултет сам за себе. Јас студирав автоматика, останав на Фейт, Кате тоаш се префрли на Финки. Ама некако прва година бевме заедно, втора година имавме исти предмети, многу се дружевме. После трета и четврта година так за исто друштво, иста екипа бевме и значи почнавте како другари прво и кога примавте во врска, како се деси тоа? Како се деси? Деликатни прашања, Иван. Не знам, спонтано. Да. При крај завршувавме факултет, нешто така. Добро. Имавме доста интензивна, мислам, интензивно се дружевме еден период. После, не знам, некој се договоривме дека ќе живееме заедно и се случија. Така, некако почнавме врска, се чувствувавме како да се знаеме, како веќе да сме биле во врска на некој начин, зашто доста се познававме, бевме другари, се дружевме многу. Дали сакаш да ми бидеш женска? Да, немаше таков момент. Нема граница кога сме почнали. Ама паралелно, тој ше заврши автоматика, работеше некои, мислам, во локални компании, повеќе со поставување на безбедностни системи, некои такви почетоците во кариерата, во област што не му беше толку, не се гледаше таму. И спонтано почнавме да работиме заедно, почна да учи програмирање, па почнавме да работиме заедно на фриленс проекти, па се консултиравме, нели, јас веќе во областта му помагав за одредени концепти и слично. И така почнавме да живееме заедно, некако ептен целото во комбинација едно по друго. Не можам граница да поставам, да кажам, ова беше прво или тоа беше прво. Тоа во секој случај беше баш доста пред Адева, пред фирмава. Да. Адева беше, може, 2-3 години после тоа, основана како фирма. Што ние прво почнавме да работиме од дома, формално, неформално, фативме некои проекти, ни се собра повеќе работа, колега еден почна да работи со нас, исто така се собиравме по дома, работевме заедно и во овој момент сфативме дека мора нешто малку поформално да направиме, за да може, нели, така, некоја структура да дадеме.
И вземавме, тоа вземавме канцеларија и која вземавме канцеларијата, направивме, формиравме АДЕО у ствари. Да. Првично немаше некоја визија позади компанијата, повеќе беше окей да си ги структурираме работите што ги имаме и чекор по чекор таму, како што следеа предизвици, така ги решававме. Не е дека се разбудивме еден ден со еурека визија и рековме окей, ќе правиме фриленс мрежа. Повеќе, како што ни доаѓа проблемите нас лично, така ги решававме и то, од тоа излезе продукт на крај кој што помага и на други луѓе да си ги решат истите проблеми. Окей, добро. Окей, малце чекор назад пред тоа, пак уште мислам точно спомна деликатно прашање, така словно може го скокнем ако сакате, ама ме интересира, нели имаше некој момент каде што вие која влагавте, иако рековте дека не било свесно лука врска, као кои квалитети кај другиот ги ценевте и одлучивте, као со, свесно беше ова со оваа личност, јас сакам да продолжам понатака од остатокот на мојот живот или нешто, или полого план се правеше или беше онака како некоја спонтано влегавте во врска? Комплетно спонтано, ама мислам дека уште од првиот момент беше како без размислување што ќе се деси ако раскинеме, па сега да не влегуваме во други предизвици заедно, него едноставно ќе заедно сме и тераме напред без да мислиме дека може утре нема да сум со оваа личност, па сега јас цела кариера ја градам заедно со него или не знам. Ама бевме многу млади, мислам, ние имавме по 20 години. Мислам, не е тоа што си планирал дека семејство треба да правиш или мислам не си рачунал, не си мислел, не ти било приоритет. Едноставно доаѓаш, почуваш, убаво ти е, уживаш у расплетот на настаните, не дека ние сме седнале па сега и бизнис ќе правиме, па не знам, ќе се жениме или било шо. Веројатно потајно кога влагаш во врска, очекуваш дека негде ќе се развива таа врска, меѓутоа ептен, кај нас беше ептен суптилно. Ептен... Ако е прашањето дали 4 години другарство сме планирале што ќе се случи, па еве со овој човек се гледам, не баш, ама веројатно имало некои квалитети уште од првиот момент што не привлекле некој друг. Вака ретроспективно кога се навраќам, мислам дека се надополнуваме за многу, многу сме различни во суштина и доста на почетокот кога не сме биле доволно зрели, се случувале конфликтни ситуации баш заради тоа различни ставови, да речеме, тоа што е многу поимпулсивен, јас сум попредпазлива, па на почеток тука прави конфликт додека не почнеш да се адаптираш еден на друг и сега сваќам дека конкретно со Адева, например, јас би се воздржала за многу од чекорите што сме ги направиле предходно, да не бил тој да притисне, ајде да пробаме ова да го направиме. Од друга страна, па ако јас не сум речела slowdown на моменти, ќе сме заминеле премногу далеку со пробување, со ризици, така до тој аспект мислам дека се надополнуваме сега од оваа перспектива како и како професионалци, ама и на приватен план и тука, не знам, вика дека квалитетите што ги немаш кај себе ги бараш кај другиот, тука некој... Не знам. Тошо? Не што додадеш? Не, убаво го срочи. Ме надополни. Добро, окей. А како на почетокот, прво ставаме, ти спомна, тешко беше да менаджирате, нели, кога сте веќе во романтична врска и почнувате бизнес, тие конфликти што доаѓаат од бизнисот, дали се преточуваат во врската? То имавте некој систем кој што требаше го дефинирате или... Па веројатно со искуство си доа, ја не знам. На почеток и уште се случува да си носиме и работата дома и домашните конфликти на работа, као не можеш толку лесно да поставиш граница и сега често пати ако нешто те изфрустрирало, ти се провлекува преку цел ден, нели? Не, окей, си одам од работа и дома. И најавто решение за тоа некако? Па, човек учи да режив. Се учиш да ги менеджираш работите, не... Не е нешто што, не знам, те тера да бараш решение постојано, него едноставно се учиш да навигираш ни ситуациите. Различно е отколку кога не би работеле заедно, ама не значи дека е полошо, туку едноставно се прилагодуваш на поинаква динамика. Да, различно, бидејќи или како бизнес партнер или како колега, обично имаш дел од денот си гледаш со него и потоа можеш самиот да дишиш од него. Малце, ама вие сте цел време заедно и као тоа препоставаме уште една динамика која што се требале да разработите. Да, не можеш да се тргнеш од твоите проблеми кои ќе ги разговараш проблемите на сопругата, пошто се заеднички проблеми и тоа е, мислам,
и обратно, си одиш дома от работа, си избориш како си помина работа, нормално. Нормално. Мислам, кога да работите друго, ама знаеш шо да очекуваш, знаеш како да, си помина. Да, тоа што влегуваш много во решавање на проблеми. Секоја дискусија е, например, ако, не знам, сум ги слушала моите како мала, кога си раскажуваат за денот на работа и ти е вентил, кажуваш нешто, си се изфрустрирал од нешто, окей е, некој те сослушува и продолжуваш. И тука јас кажувам нешто, па може, ако тој има друго мислење, да развиеме дополнителна дискусија, па дополнително да се вжешти, не знам, фрустрацијата или шо и да е. Или од друга страна, па на позитивната страна, си можеш да си го решиш проблемот така во некој неформален сетинг, зашто си надвор од... Мислите ти се едноставно поприлагодени на... на домашната атмосфера или на нешто што не те тера толку да размислуваш на проблемите на работа и по креативни решенија можеш да донесеш кога збориш евак дома на кауч пред. А имате нешто како правило, оке, не збориме више денеска за работа и балца трнов или не? Не. Сме пробувале, ама секојаш на крај се сведува на зборење за работа. Така да ако бараш формула како да работиш со партнери, да поставиш граница, од нас нема да зборише. Не, нема. Не мора граница, ама која е формулата што за вас работи. Значи, за вас е као, окей, мислам, приоритетни работата и за тоа дискутираме и работиме околу тоа. Ја менеджираме врската околу тоа, како што разбирам. Не, мислам дека си одиш дома и чувствуваш дали, пример, ката е сега во мут за зборење за работа или некој ќе рече, ај не сега ова, или некој ќе ја речем каф не можам сега, ај ќе видиме утре. Сега имаме и бепче мало дома, така да влагаш дома и веќе приказна тај друга не е. Освен ако не се договориме, не знам, ке заспие Лука, па ние да седнеме на вечер да досработиме нешто или да се состанеме или да испланираме нешто за денот. Не, мислам, нема правило. Некојаш си отишол на работа, имаш нешто гениално, си ексайтед за нешто сработиш, доаѓаш дома, ке збориме, некојаш дури, не знам, за викенд нешто ке сакаш да подсработиш, се договараме, се организираме кој шо како, ама нема... последна година и пол не работиме толку многу заедно дома надворот од формален сетап кај што седим и работим. Јас би додала исто и дека со тек на време некако, барем ние, се научуваш дека окей е да немаш комплетен баланс, као дома ми е дома, работа ми е работа, него едноставно испреплетени се, зашто и двајцата сме на двете места во исто време. И сега исто како што ако имаме некој проблем дома, или да речеме, не знам, се соочуваме со нешто, здравствени проблеми, што и да е, одам на работа и таму ќе го дискутирам истото, зашто тоа не е приоритет, тоа не мачи во моментот, сакаме да го решиме заедно. Исто е и обратното. Не, со тек на време, јас барем лично, сватив дека е тешко да ја поставиш границата, ама и дека не ни мораш да ја поставиш границата, зашто едноставно можеш да си направиш модул што тебе ќе ти работи. Okay. Седур ти убаво, седур не ти прави притисок, нештото нема потреба да го поправиш. Ја така, да. Така. Како ви се поделени обврските на професионално ниво? Па и дома, како имате поделено? Зашто двајцата се уствари, нели, имате бизнес го водите, а мисло така сте родители. Ај пробаве за бизнесов, како имате разни, предпоставам, зашто рековте се надополнувате, па да. Имате поделено разни улоги и разни обврски во фирмата. Така. Ја работам маркетинг, селс, генерално growth related работи, каде е CEO на компанијата и се вклучува и во тимовите на вижен ниво за развој на работи, меѓутоа генерално е по high level од во фирма, во тоа ја шо сум. Дома... Како сме поделени? Ја за работа сакам да додадам. Користевме еден фреймворк за компанији во раст. VTO Traction. Vision Traction. EOS. Vision Traction Organizer. Многу ни помогна во даден момент кога сакавме да поставиме структура без премногу да
ехте да речем, драматизираме околу истата. И таму многу добро ги дели улогите на еден виженери во фирмата, кој што треба да гледа напред и да ги, да ги води работите во таа насока, и еден интегратор, кој што мора да знае да работи со луѓето, да ги оптимизира процесите за да стигнат до таа визија. Мислам дека тука многу добро се надополнуваме, зашто тоа што е тој forward thinking, можам да ја замислам иднината 20-30 години од сега, мене тоа ми е малку... Малко ме заплашува самиот момент на да, чеке да замислам како ќе изгледа светот за 30 години, ама ако се вратам еден чекор назад и речам, окей, што треба јас да направам за да стигнеме до таму, може многу добро да го структурирам тоа и многу добро да се координирам со луѓето што ќе ни помогнат да, да го направим истото, така да тука мислам дека е главната подоба и сега природно некако се наметна тој да ги работи сите growth поврзани активности, sales, маркетинг, а јас од друга страна со, со тимовите повеќе на operations за тоа што треба да не, да не однесе там. А дома? Дома тато игра, мама работи. мислам дека дома си направивме таква динамика да тоа ше е забавниот родител и малку не е тешко да излеземе од, од таа матрица, ама ќе видиме. Да, уште сме мали така во секоја фаза од растот на детето си има различни приоритети и се менуваат улогите, така да. Тоа не е ново, веќе таму сме еве скоро 2 години, исто како во Адева кога сме биле 2 години пост креирање на компанијата, толку знаеш. Полека-полека се учат работи, се се оптимизира. Мислам, сега јас го фати фептен со бизнес структура, ама така, мислам, нов предизвик е комплетно, целосно различно од се што сме правиле предходно и сега треба да се адаптираш. Секој ден се учи, секој ден се прилагодуваш, нешто што работело пред, или поделбата што сме имале ние пред 2-3 месеци, различно од тоа што имаме сега или што ќе имаме за 3-4 месеци од сега, така да моментално сме во, во таква фаза, кај што уште попривързан со мене, па мора така да ги организираме сите активности, ама нареден период се ќе се менува комплетно. Така. А времето, предпоставам, сега ви е помалку достапно за да го инвестирате во дела. Како е тоа? Имате приметено дека некако помалку расте фирмата, сега влие на фирмата или, или нема врска? Мислам, го имате тоа изменаджирано? Или општо и као перцепцијата од која имавте сега дете, ви се смени некако за како го алоцирате времето и размислувате за нината? Ја мислам дека се е многу динамично и ја не можам да ја споредам фирмава лани, фирмата сега или фирмата пред 3 години и фирмата сега, зашто нови луѓе изминатиот период работевме на градење на тој по хед левел ниво некоја што е измеѓу мислам decision making ниво на, на компанијата што реално ни помага за да можеме да бидеме по, по слободни за да можеш да го инвестираш твоето време по различно од тоа што си го инвестирал до тогаш. Иначе се учиш да го менаџираш времето што го имаш. Не мислам повеќе време од тоа што од 24 сати немаш, треба да спиеш, треба да работиш, треба дома да се посветиш на семејство, на пријатели. И се, се учиш да сработиш повеќе во помалку време. Се, се учиме да приоритизираме подобро, се учиме да делегираме подобро. Веројатно, дали требало пред 3-4 години да направиме лидершип тим, мислам, хед ниво во компанијата, да, да донесеме за побрзо да си помогнеме, да созрееме ние како, како, како лидери. Веројатно да, меѓутоа, нели, дур него направиш и дур него изудиш патот, не, не, не така не е најлесно да, да научиме. Така да, она, буквално да го одговорам прашањето, се, се учиш подобро да си оменаджираш времето, иначе не, мислам, не, нема, нема, нема друго, нема друго правило. Во однос на гроутот, мислам дека пак растеме. Да. Не е дека нешто имање дете не спречува да го правиме ово што го правиме, само улогата е различна. Приоритетите се различни, времето што го посветуваш на нешто наспроти нешто друго е различно. Да, јас дури би додала дека можеби малку повеќе ти, ти прави фокус на битните работи и
сваќаш колку многу можеш да направиш со времето што го имаш, наспроти колку реално правиш со сите, не знам, дистракции што ги имаме или сите административни работи или бирократски работи што и да имаме во процес што треба да ги направиме. Едноставно те прави посвесен за тоа кај го трошиш времето непродуктивно, зашто сакаш нели да си го оставиш времето после работа за да го поминеш со него, па сега викам, окей, јас морам да го оптимизирам тоа што го правам во текот на денот за да можам да стасам и на едната и на другата страна. И тука за носење на тешки одлуки, например, што инаку би ги пролонгирал, за делегирање спомнатоше. Работи кои што едноставно, не знам, no bullshit. Так. Тоа беше нека одлука што долго време ја размислувавте дали да имате деца или не, како ќе влие на бизнисот времето, зашто нели сепак е инвестиција, нели, нормално. Кај ги се минуваат, препоставам, приоритетите кога имаш дете. Препоставам, тоа иден скрос најгоре на листата на приоритети. Так. Беше некоја одлука и дискусија што имавте со тек на времето, каде што бевте како сега сме спремни или сега ги емостовите или беше повеќе како... Па мислам дека, нели, во одредена фаза од животот и доја природен тек на настани, немавме дискусија како... Дете ќе се одрази на фирма воопшто, барем не памтам да сме збореле. Генерално е нешто од кое што сакаш да, нели, да бидеш дел, сакаш да си родител и поминуваш у таква фаза и мислам се носиш со ситуацијата. Не беше стратешка цел да имаме дете до не знам колку, ама така со тек на време се проектираш дека или сакаш нешто да имаш или не сакаш и така, многу, многу, многу природно. Да, јас не се сеќавам нешто да... Окей. Ај назад скрос на почетокот со Адева. Пред Адева да биде воопшто Адева. Вие рековте дека почнавте како фриленцери. Како го најавте првиот клиент? Тоа е, нели, прашањето за секој дека што у Македонија, како да почнам, како го најавте првиот клиент, како почнавте, што направи? Што направивте вие? Тоа што почнавме на freelancer.com, таа беше платформа како Upwork, уствари беше конкурент на Upwork баш во тој период и двете беа доста активни истовремено. Таму го најдовме првиот клиент и првите клиенти ни беа ептен, не знам, смени 2-3 HTML тага на сајтот или најди некој минимален бак и пушти го по 2-30 долари проекти, ама сме остануале по цела ноќ да ги решиме, зашто учевме во процесот и тоа ни беше ново тогаш. И со тек на време знам дека многу се радувавме кога првиот клиент за 200 долари кога го договоривме комплексен вебсайт некој за ресторани. За 200 долари? Да. Ама целта ни беше да работиме за репутација, нели така работат тие мрежи, што повеќе клиенти, што повеќе проекти сработиш, тоа поголем визибилити имаш пред други. Така да такви ни беа почетоците. Сега после тоа првите клиенти, првите проекти кои што ги најдовме, нели сработивме еден, се префрливме на друг, ама првиот остана во некоја фаза на одржување, па еден друг трет не успевавме да ги работиме сами. Тогаш беше моментот кога одлучивме да викнеме колега да работи со нас, па како идеше таа дискусија со тој колега? Прво имавте нешто како оглас или другар? И тој не беше колега од факултет. Знаеме значи дека бара работа. И он почнуваше својата кариера? Да, така? Да. Добро. На исто ниво бевме сите. Добро. И како беше, што беше понудата кон него од вас? Дојди, ке работиме заедно. Така беше скрос. Реално, тоа сите се проноѓавме. Да. Ние се проноѓавме, тој се проноѓаше, ние веќе имавме нешто почнато да работиме. Тој, не знам дали аплицираше за пракси, не успеваше да најде пракса или не знам што се случи, ај дојди ке програмираме и мислам тоа што сите бевме комплетно ново неискусни. Ново почетници, ама сме се сновијале за работи. И така, не знам. А зашто одлучивте, вие така го дока се проноѓавте на почетокот, место вие да аплицирате на пракси, дека локално да работите, на freelance.com да аплицирате? Да бидете фриленцери? Јас мислам дека генерално сме барале флексибилност, во кој ќе се навратам на тој момент на предизвик нешто ново, нешто различно,
генерално, мислам, тогаш IT сцената, тогаш почнуваше да се развива. Немаше толку многу компании. Уште беше ептен рано нис процесот ние кога завршив. Кога ова, која година? А, мислам 2012. 2013 веќе. Така да, ја би рекол флексибилност, каде би рекол предизвик, така? Да. А, работевме во локални компании краток период и првите проекти на фрилансер ги фативме паралелно. Кој беше вашето ниво јуниори од прилика? Да. Така, значи, вие како јуниори веќе почнавте да се продавате, да аплицирате како фрилансер. Да, и тогаш имавме доста добронамерни совети од страна како треба да се фокусираме на постабилна работа, како е тешко да научиш ако си фриленс. Зашто... И реално така е. Искуството кое што можеш да го стекнеш, например, во компанија да работиш со ментор или со поискусни луѓе, многу различно тоа што би го научил на мали проекти на фриленсер. И мислам дека тоа и не водеше кон како да ја основаме Адева, зашто проектите кои ние ги наујавме да ги работиме, тоа беа кратки проекти. Да. Или многу стартапи во многу рана фаза, што најчесто не успева. И окей, на почеток. Ама не можеш да научиш толку колку што би можел да научиш кога си во тим. И некако тоа ни ја формулира идејата за Адева да биде компанија која ќе направи малку повеќе комбинација на нормално вработување и фриленс, кај што ти ќе можеш да работиш флексибилно, ремоут, со компанија од странство, кај што ќе имаш предизвик, да сите ти работиш што сме ги барале ние, ама паралелно ќе си дел од тим, ќе можеш да учиш, ќе ги следиш најдобрите практики во девелопмент, зашто ако работиш сам на проект, можеш да научиш колку што можеш сам да се снајдеш. Немаш поформален сетап кај што можеш да учиш и да напредуваш. Тоа уствари време пред Адева, пред компанијата, така? Да. Ние, ја нели јајам ајте фирми, зборевме за ова, дека ние сме баш во таа некоја фаза, последни неколку години, бевме три години скоро сега, уше малцки полниме роден ден. Ние баш го имаме тоа што го пишат тие клиенти као стартапи, кои што не успеват да направа маркет фит, се лимитиран буџет и се кршиш од работа и цело време джунглираш, немаш некој стабилен клиент кој што, не знам, ја го викам whale, као нека, нели, као долгорочен клиент кој што можеш да онборнеш цел продукт тим на него и као врз база на тоа, после тие маргини ги реинвестираш у бизнес и таку ствари растеш на тој big break. Кој беше вашиот big break? Кој беше да имаме клиент кој што кога го клознавте и као го клознавте, каде што можевте, окей, не сме више со вие клиенти што се овдека на дно, току, окей, фативме конечно квалитен клиент. Мислам дека не можам да изгенерализирам дека бил еден клиент, меѓутоа со секоја фаза на компанијата растеш. Ние сме имале некој клиент што во тоа време ни се видел као this is the thing, преако ова, ќе правиме ова и ова, и со тек на време сваќаш дека you can do better. И одиш на уште повисоко ниво, па уште повисоко ниво, па уште повисоко ниво, и доаѓаш во ситуација кај што клиентот што еве во 2012, 2013, 2014 кога ја почнавме фирмата ни бил главен двигател на бизнисот, пошто бил еден од тројцата, сега сваќаш дека, мислам, не со тек на време сваќаш дека како бизнис го имаш измачурирано клиентот, си го надраснал нели, нов клиент. Мислам дека имаше 3-4 главни клиенти што во секој период ни помогна од точка А до точка Б да стигнеме преку креирање на вредност за нив. Имаме клиенти со кои што работиме и 7-8 години. Прв пат кога отидовме во Њујорк, мислам дека беше 2017, 2016, 2017, 2015. Отидовме се, запознавме со луѓе, до ден денес ни се клиенти. Како компанија сметам дека ги надраснавме. Тие беа првиот клиент пост фриленс. Првиот клиент што го најдовме надвор од фриленс. Као ги најдовте по-конкретно, ја да го реплицирам тоа, така одивам до Њујорк, шо каде у Њујорк? Тоа беше мејл, здраво, доаѓаме во Њујорк на бизнес трип, правиме ово и ова, дали сте отворени да се сретнеме? Колд пристап, само што не...
комплетно онлайн, туку доаѓаме да се видиме и мислам дека тоа беше тоа што уствари ни фим на преразлика, за да речат окей, ајде. Што генерално добиваш, не знам, од компанији... Оден е екстра мајл, тоа е тој момент. Да. Генерално ќе ти стигнат милион култ пораки, ќе одговориш на ако некој ти вика за пијачка или било шо, и сега и они беа у некоја така по-мала фаза, не беа толку големи колку што се сеа. За кој збор? За имиджер? Не, за имиджер друга приказна има, ке ти ја раскажам. UK, New York based компанија, дигитална агенција се. Аха, вие бевте начекавани како саб-контрактор нешто? Да. Не... Како? Тие земаат клиент, од крајни клиенти сайтови проекти и ни ги дават нас. Си, мислам, дигитал агенција си имаат бизнес, работат со компанији. Да, но... мислам, вие како бевте поврзани со нив, кој беше дилот. Препоставам дека они ги имаат клиентите, ја со вас ве ангажираа да ги екзекутираат. Така си имаат програмери од кај нас, шо работат како дел од нивниот тим и си работат на... Не знам, тие си знаат шо работат. Интересно. Добро. Значи, Динамо Нью Йорк. Да. Окей, кул. А имиджер како? Крече ги ја кажеш, таа приказна како? Зашто имиджер ја, нели, мислам, тоа е више... Тоа е до next level, така? Имиджер е препорака од едно драго другарче, да го поздравиме. Ај, словно. Игор Изотов. Ни прати... Поздрав, Алан Шаф. Бил во Македонија на имаат интересна приказна на каучсърфинг, на Алан Шаф со пругата, со Игор, со другар, со другарка, нешто, не знам како. Дори во Финска мислам дека бил каучсърфингот, некој се запознал негде и она низмуваве тодиме Калифорнија и Игор Изотов ни праќа едно вино за Алан. Алан беше тоаш фаундер и CEO на Имиджур и така се запознавме. Прв пат, не знам, бевме негде на пијачка или на не знам шоу. По Сан Франциско, исто, пак е моментот на локален пристап, значи како и да е... Америка. Да, ако таму ти е пазарот. Америка или UK. А временска зона, имавте некош проблем со временската зона помеѓу Америка и тука, добро, вие сега сте веќе глобализирана мрежа на инженери и обично препоставам кога пласирате во Америка, пласирате од таа временска зона, Јужна Америка, не секогаш, нешто или... Ама генерално луѓето се флексибилни за работа. Кој ќе работиме, извини, кој ќе работиме искост, немаат проблем клиентите, дори да се во Европа, ворете. Кој ќе работиме вескост, клиенти од Калифорнија, генерално работиме со инженери од Аргентина, од Бразил, од Коста Рика, Мексико, тој, од тие региони. East Coast 6 сати разлика не е ништо страшно, тоа може да... Мислам, генерално клиентите се окей со 3-4 сати overlap за состаноци, не знам, daily stand-up, такви работи. Ако тоа им го понудиш, а можеш да го понудиш и во нормални работни сати во Македонија, например. Не... Америка ви е главен пазар, таргет пазар? Да. Тоа беше свесна одлука? Имавте нешто еволација помеѓу Германија, Дах, Маркетов, Скандинавија, не знам, UK, USA, бевте кога е најболи или случајно според флоот на клиенти? Случајно. Да, никош не, мислам, не сме правеле некои конкретни стратегии за географска, како се вика, таргетирање на клиенти или некои такви работи. Барем не тогаш. Патувавме доста. Неколку пати бевме у Нью Йорк, неколку пати бевме у Калифорнија. Имавме едни клиенти исто во таа порана фаза, баш која почнавме малку посериозно да работиме од UK. Исто со нив се сретнавме, со доаѓам у Лондон, не знам зашо бевме. Мислам дека главно беше да се видиме, да збориме. Германија и останатите не сме ги гледали толку заради таа бариера на... И се по нека во американците се поотворени за работка. Ако има вредност, they will consider it. Во Европа се малку по ригидни, малку по ремоут работа со неколку германски компании пробавме breakthrough да направиме. Пази, тоа е баш период пред пандемијата, па дури за пандемијата. Како се ина, ама нешто тука, нешто им фали, нешто им манка, како не, не знам, не, може контрол. Може контрол. Како да ни, пример, Германија, мене ми е многу неприроден пазар. Не знам шо. Не знам како. Ја ишто не ги сакам, германците. Ја ги сакам, ама не можам да им продадам. Не ги сакам, ништо со ни да правам.
Ај да, не може да се поврзе со нив, нели, културно. Ја не можам. Сме ладни, не, да. Мислам не како на различно ниво некој да функционира, како на различна фреквенција. И сега за нас беше тоа што одлучивме да ја отвориме фирма у Америка. Веќе ни стана многу природно дека тоа е пазарот, што го на тој пазар работиме, се правиме. Мислам, фирмата ни е таму, партнер имаме таму, луѓе имаме таму и со тек на време ти станува природно дека тоа е пазарот што го работиш. Имаме клиенти ден денес од UK, и од South Africa, и од Израел, и од сегде, ама можда 60-70%, можда 70-60% од клиентите ни се во Америка. И главен customer acquisition channel каков е, кој ви е, ако е спомна партнер некој, имате некој foot on the ground или онлайн, как реферал? Генерално реферал и inbound. Рефералс, клиенти работат во една компанија, работат во друга компанија, инженеринг менеджери, луѓе што се на по сениор левел позиции. Вредноста што Adeo ја креира како платформа е многу голема. Значи, они стигаат многу лесно и многу брзо до стварно high caliber професионалци, значи тоа е стварно квалитетни луѓе. И многу пати клиентите се blown away од вредноста што Adeo ја креирала за нив. И ќе зборат за Adeo на board meeting, ќе зборат на некој по high level состануци, приказната, знаеш, со тек на време се раскажува и така добиваме, не знам, ве спомна некој од негде, сакав ту reach out, мислам такви пораки добиваме. Тоа е едниот дел и мислам дека тој уште работи највеќе. Другата компонента е inbound. Каде збори на многу, мислам генерално конференции, пишуваме добар контент, се појавуваме на места што сметаме дека треба да се појавуваме. Дури и преку контентот што креираме голема вредност за луѓето. Значи не е само piece of paper, туку е piece of article, туку е нешто што некој ќе го прочита и ќе си реши проблем. Дали е тоа подобри one-on-ones, дали е тоа нешто буџетирање, што и да е, што збори за таргет персоните што ги имаме дефинирано и луѓе доаѓаат, ќе проверат за дева, ќе се едуцираат, ќе научат нешто. За тие што не се во IT сфера, ако гледат ова, ајде сега може да дефинираме нека high level elevator pitch за дева, што е тоа уствари, како се диференцирате вие од други агенции овдека, што кој е вашиот исто pitch кон клиентите? Неколку работи. Adeo ја маркетираме како Global Talent Network. Што добиваат клиентите од Adeo? Добиваат high quality talent, fast. Значи прво high quality talent, второ fast. Трето, тие луѓе се онбординг процес, луѓето се сканирани, компаниите заштедуваат многу време на интервјуа, на онбордање на луѓе, на делот за не знам сега, имаме барање за Java инженер, па оди во HR, па на HR му требаат 2 месеци да го испроцесира, па да ги видиме сите кандидати, се тоа е спакувано у окей, ми треба ваков човек во еве го нашето комјунити, одбери со кој сакаш да работиш. Сега во однос на не знам за кои агенции избориш, затоа се збунив малку од кој енгл да ја фатам приказнава. Ние работиме со контрактори. Тоа е комплетно различно од вработување на луѓе фул тајм што не знам, ќе работат 10 години, 15 години во компанијата. И тоа е суштината за клиентите. За талентите е флексибилност, е многу по higher pay во однос на тоа што може да го заработат на пазарот. И тој момент на некое ниво на сигурност што го даваме преку подолгите договори. Значи, ако некој ја спореди Adeo со фриленс мрежа
ќе свати дека во Адева талентите добиваат многу подолги договори. Тоа е, не знам, 6 месеци, една година со можност за продолжување, што е многу поразлично од нормален фриленс сетап за работа. А како тоаш го менаджирате таа флексибилност што нудите на клиентот, таа сигурност како инженерот? Како ги структурирате тие договори? Што, нели, може ли како клиент да рече како ќе не ми треба инженер на еден месец, прекинуваме? Сима нотис периоди, сима такви работи, меѓутоа се е во поставување на очекување. Значи, луѓето што дошле на платформата на Адева за да бараат работа, знаат, или да добијат работа, знаат кои се очекувањата. Они подпишуваат договор на 6 месеци или ќе подпишаат прв договор на 3 месеци или... нели, се комуницира тој opportunity to extend, меѓутоа секој се долува вистинската слика, не знам, клиентот е овој и овој, имаат главен milestone, име ова и ова да го испорачаат, после тој milestone може ке се продолжат договорите, може нема се продолжат договорите, се е во поставување на очекувања со луѓето пред да влезат во таа фаза. Од другата страна, ние имаме чиста комуникација со клиентите, да знаеме што планираат тие. Некој пат има несигурност за договорите и ние комуницираме тоа. Не знаеме дали ќе се продолжи. Суштината е луѓето, таленти од другава страна, добиваат trusted partner, добиваат некој со кој што ќе може да направат отворен муавет во однос на што е наредно за компанијата, дали потенцијално има друга компанија која што може да се префрлат луѓето во мрежата на Адева. И тука ќе додадам, како што имаме процес за верификација на талентите, исто да го правиме и на страна на клиентите. Значи, кога доаѓа компанија да креира профил на платформа кај нас, поминува прво процес на верификација, таков initial call, кај што ќе се зборат потребите на фирмата, колку се сериозни, што очекуваат и слично. И работиме со компании кои што се во по-зрела фаза, кај што имаат тимови, имаат CTOs, знаат точно какви кадри им требаат и на колку време им требаат и можат да планираат ресурси. Така да тоа ни овозможува малку повеќе сигурност од аспект на колку ќе се долги договорите или да очекуваме екстензии понатаму и слично. На друга страна, престанавме да работиме со стартапи во рана фаза, зашто баш од таа причина не ни се предвидливи, знае да се почне, например, MVP проект, застанува тука, не продолжува понатаму. Се случува некојаш да дојдат и такви клиенти да ги прифатиме, да им дадеме талент, меѓутоа секогаш е тоа, се луѓе кои што се флексибилни во моментот или имаат простор, бараат парт-тајм позиција и слично, па влегуваат и работат на такви проекти. Така да мислам дека има влијание многу да. Тој момент на со какви клиенти работиме, за да може да го дадеме тоа на... Генерално, ако има некој, например, човек што сме работеле предходно со него, он бил CTO во некоја компанија, па прави нешто ново, ќе влеземе во соработка, зашто знаеме дека, мислам го знаеме нивото на човекот од другата страна, без разлика што е стартап влага во нешто ново. Знаеме, мислам, сме работеле предходно или е ептен препорака од некој близок, од некој клиент, за да почнеме да работиме со нив. Иначе со така по low profile стартапи генерално ги избегаваме. Ја обично на состаноци кои ќе одиме со клиентите, прво прашање ми е дали имате CTO, дали имате VP of Engineering, пошто ние као компанија не взимаме проекти, немаме нит капацитет, нит желба да го менаджираме тој проект сам по себе, туку викаме, окей, супер, еве го Андреј е ваков и ваков инженер, работи ова и ова, видете дали сте добар, мислам дали има добар меч. Ние, кога нели бевме акселерец, сега сме мастерс, после првите 3 години, игравме со 15 бизнес модели, дори едно так. Време нели имавме cash equity, split payment, што мислам дека наум, што ми е некој основа, што збореш со тебе, так. Ти буквално го советуваше, или субтилно му кажа дека тоа е многу тежок бизнес модел и дека тешко ја се изведе. Так. Едно време дори бевме и ние нетворк на контрактори, као нека краток период. Так. Зашто мислам дека бевме толку изгорени од bench team да имаме, за тие што не знаат агенција, bench team е луѓето кои што седат на плата, ги плагаш, ама нема за нив моментално проект, ама ти пак треба го платиш и тоа ти гори во профит маргините. Прашањето мене беше, почнавме, нали, период им наоѓав проекти на некои контрактори, quality control мене. Так.
ми беше многу тешко. Уствари, нели да гарантирам дека некој контрактор ќе деливерне тоа што е договорено, посебно ако му е партајм, ако има некоја друга одговорност. Так. Како вие тоа го се справите со тоа? Ние имаме доста ригиден процес на интервјуирање на луѓе и тоа е главен филтер на дали и кој е нивото на човекот пред да влезе кај клиентот. Во секој случај кој ќе почне пред да почне да работи со клиентот, ние го советуваме клиентот да си направат final check со човекот, за да се осигура дека јап, ова е нивото, супер сме, се разбираме, знаеме што се очекувања, знаеме што треба да се сработи. А меѓутоа ние менеджментот на истиот тој проект им го оставаме на клиентите, зошто веруваме во агилни тимови. Не сме фанови на waterfall модел кај што планираме една година работи што треба да се заврши, па ги завршуваме, па ги релиснуваме. Ги советуваме и клиентите да користат агилни принципи, методологии кај што се работи во мали интервали на delivery на продукт, на решение, на што и да е. И така го уствари им даваме шанса на клиентите да го да прават таков quality control past onboarding на човекот. Во секој случај имаме такви risk free trial методи, што ја викаме управите две недели и контракторот и клиентот може да го прекинат договорот no questions asked. Значи доаѓаш денес, викаш ја не искам да работам со овој човек во првите две недели и викаме окей, тоа е на двете страни, на страна на талентот, не знам нешто, не им се свие култура, тешко им е да работат, луѓето се различни и тоа се комуницира отворено. Главната разлика, мислам, дека е моментот на дали работиш со контрактори и ти ја поседуваш, го поседуваш тој quality control и треба да гарантираш за проектот. Или она ние што го правиме, наоѓаме соодветен човек за тебе, или во нашиот нетворк на сениор инженери, тие се веќе скенирани, доаѓа кај тебе, поминува дополнителен процес на скрининг и ти знаеш точно со кој работиш и каква позадина има, ама ние тука не завршува гаранцијата. Ние гарантираме дека ќе добиеш соодветен профил за позицијата. После како ќе перфорира и слично, не можеме да гарантираме зашто не сме инволвирани во тој дел од процесот. Клиентите си го менаџираат на нивна страна. Дополнителна гаранција е замена ако евентуално не работи како што треба, па да дадеме друг човек кој што ќе влезе на негово место. Зашто е quality control е многу контрадикторна тема, пошто може да зависи од деливирите на човекот, меѓутоа многу пати зависи од дали на човекот му е дадено се да биде успешен во тој рол, дали фаундерот, обично луѓе што се по незрели фаундерс, промена на скол, промена на работи и сега ти не можеш тие работи да ги знаеш, не можеш на човека да му речеш ти си завршил лоша работа, пошто не си испорачал до понеделник. И сега е многу битно, затоа една од главните причини зашо оди мене и прашуваме дали имате CTO, дали имате VP of Engineering, пошто генерално тие луѓе знаат да ја проценат ситуацијата и знаат да проценат дали а човекот е добар фит или не, пошто ако одиме фаундер со инженер, билдањето на тој на таа доверба, зборењето на тој исти јазик е многу тешко. Да, ми се свија како имате тоа позиционирано, како е ви неколку опции што ние ви ги предлагаме, ама пак ти интервјуриси го и на твоја глава е дали нели имаш направо правата одлука. Така. И ствари вие го поврзувате по ефикасност од добри ресурси кои што се требаат plug and play во нивниот систем. Так. Наместо да деливерне некој сет на фичерс тој инженер. Так. Иницијално тален пулот кој што ги пласиравте овие инженери беше во Македонија. Таа транзиција на going global, сега кога сте глобален нетворк, нели, викате може позиционирате од Аргентина, од Јужна Америка, од Европа. Како беше таа транзиција? Транзицијата се случи природно исто во 2019-та, кога одлучивме да ја отвориме компанијата во Америка. Тоа што сфативме дека исто како што можеме да работиме со луѓе од Македонија и Србија, можеме да работиме со луѓе од сегде. Седур, нели тие, комплајанс регулации, успееме да ги решиме. И со тек на време почнавме да прифаќаме луѓе од... Има интересна приказна за...
тој период тргнавме со ке дојдеа програмери, ке самитна форма What's your dream job? И луѓе пишува, не знам, сакам да работам ова и ова, сакам да работам ова и ова, ова и ова ми е интересно. Значи, имавме како open talent application, кај шо луѓе аплицира да се джојнат во тоа комјунити. И на почеток прифаќавме само луѓе тука локално, пошто знаевме што да очекуваме. Од тој период ги отворивме тие апликации за луѓе од страна и така почнавме. И ништо не се смени во процесот на fulfillment било како, нели, дали од префилтрирање, во delivery quality control? Мислам дека не се сменија толку многу работи во тој quality control, пошто генерално имавме ригидни процеси уште тогаш, може некако сега, меѓутоа пак беа на високо ниво. Неколку пати се случија работи од типот на си го договорил програмерот, треба почнув понеделник, он не доаја на работа, и тоа имавме еден, и так, тоа се доста еден од тие breakthrough клиенти, што ги викаш. Алармантни ситуации. И што правите во тој случај? По среќа не идовме на разбирање. Да, беше доста деликатна ситуација. Ништо, пробуваме да го лоцираме, пробавме да го лоцираме човекот, неуспешно, и пласиравме нов кандидат, ама среќа пред него имаше еден што почна и веќе почна да се покажува. Со клиентот имавме доверба, зашто беше по препорака, па некако така, имавме простор да направиме грешка и многу брзо ја поправивме, ама се случуваат работи. Стресни ситуации, да, мислам, не. Башка, тоа е исто со кого и да работиш, ако не е вработен, не можеш да го поминеш на, не знам, АВРМ, да видиш дали работи моментално некаде или не, па сега што ќе направиш ти него, многу пати знае да се случи некој да ти прати CV кое што не е релевантно. И, например, во CV му стои дека не работел ништо, мислам, дека е слободен да почне со работа, а паралелно може да работи една, две, три други позиции. Таквите работи веќе стануваат проблем во, посебно сега, како што се повеќе фирми одат ремоут, се повеќе луѓе ги гледаат можностите, па се трудат да капитализираат за многу кратко време. Се повеќе треба да се работи на такви global compliance, како да ги верифицираш луѓето, background checks, сите тие работи дополнително влегуваат во процес. Моментално како се спроводи со тоа, некој дали го има времето што е потребно за да се сработи проектот? Моментално имаме процес за background check на луѓе, кај што се проверува, например, employment history, според CV, каде работел, има компании на глобално ниво што даваат такви сервиси, на, не знам, криминал рекорд во државата, сите тие работи кои што се релевантни. Ама се уште има геп на моментот, окей, до тука е се во ред, ама што ќе се случи од кога ќе почне на работа, например, дали може ќе си најде друга работа паралелно, па како ќе го менаджира тоа. Другата компанија нема да му направи background check, без разлика ние да направиме. И се случувале ситуации исто така, кај што сме увиделе ус процес дека луѓето работат две работи, па сме се во тој момент правиме бекграунд чек кај компанијата, па испаѓа дека ни тие не знаат, ни ние не сме знаеле, па човекот му се прекинува договорот и на двете места, па скандали тука како сме го нарушиле животот на, нели, индивидуалецот, а уствари тоа се лични одлуки, така, тоа не е нешто. А вие ги обврзувате дека они не треба да работат на друго место во договорите? Ние ги обврзуваме на фултайм работа. Значи, не знам, 40 сати неделно. И сега, ако ти има договор исто така на фултайм работа со друга компанија, тоа теоретски не можеш ти да го испорачиш, така? Теоретски можеш, ама во пракса не можеш. Тешко. Так. Има многу злоупотреби сега на системот и мислам дека тие се работи, зошто компанијите почнуваат да се враќаат пак на стари процеси, ремоут нечини, сето тоа, зашто премногу брзо се случи промената пред компаниите и системите да бидат спремни да се справат со истото. Имаше еден интересен период, имаше наплив на Chinese people. Уште им аплицираат за работа и, не знам, некој доаја на интервју, Марко од Србија. Се представува, јас сум Марко од Србија, со CV, со историја на работа, со се, буквално не можеш да препознаеш дека он не е тој, ти доаја на интервју, гаси камера и сега, нели, ти знаеш
српски, од учтивост ке го поздравиш соговорникот на српски, сваќаш ти дека човекот не збори српски, па ќе ти извадат некоја фора дека татко му бил од Србија, па мајка му од Хонг Конг, па живеел у Кина, па се изврде. Мислам такви банални работи што ако ние ги немаме сите овие системи низ процес, има луѓе поминуваат. Пример, ти си early stage founder, отвараш джаб, ти доаја човек, аплицирал, ќе направиш два муавети, ти се представува Марко од Србија, си викаш, окей, супер бе, добар дечко, ќе овработам. И сваќаш дека ти не си човекот, може да е идеален, може да е ептен, она. Тоа е човекот што ми треба, меѓутоа не е комплајент. Утре, не знам, IP rights, нешто ќе излезе код, некои такви работи, фирмија се ептен. Мислам, мора да се многу предпазливи. Сега баш во Хамбург на конференција бевме минатиот месец и зборев таму со еден основачна фирма, работи преку Upwork. Мислам, наоѓа девелопери преку Upwork и долго време си го користи. До некаде е задоволен, ама ми вика, до сега тројца луѓе имам работено кинези, што покасно сватив дека се кинези, ствари почнуваат да работат и после гледа дека се фейк профили. И ги има премногу. И има некаков закон таму за фриленс, мислам, дека не смеат да работат со странство, па заради тоа излијат и кажуваат дека не се од Кина, за да нема легал импликации. Да, ние лабаво, мислам, дека 5-7% од апликантите ни се... Кетфиш. Луѓе си играат. А тоа ќе ве праша, значи, повише проблема од нивна страна, зашо го прават, зашо не би аплицирале како они ако ги имаат тие способности, како со нивниот вистински профил. Абе добро, многу компании ги лимитираат, например, ние... Значи има некој стереотип против кинези? Не е стереотип, time zone issues, и сега ти знаеш дека он треба да работи цела ног. И број еден, број два, можда, ева, кога ќе збориме со клиенти, они имаат преференца... Не викаат we are open fully remote, ама викаат луѓето да се во Европа ради, не знам, некојаш може да ќе треба да патуваме. И има некои лимитации што и компаниите си ги поставуваат сами на себе и ние ги следиме низ процес. И сега имаме апликанти од Филипините, имаме апликанти од Кина, имаме апликанти од Јапан. Ама знаеш дека не можеш да креираш вредност за нив, пошто се во комплетно различна таймзона. Не можеш во нормално време да се договориш, мислам, нормално за нас да направиш техничко интервју. И сите тие се за нас yellow flex или red flex, што ни викаат, окей, не мораме да продолжиме понатаму со овие луѓе, не знам, здравие Боже никош, ако влеземе во Кина или влеземе во Јапан или на тие пазари, окей, give them a chance, ама во оваа фаза може некоја друга компанија, не може туку сигурно друга компанија ќе креира подобра вредност за нив од нас, ама за нас тој момент на транспарентност е многу, многу битен, пошто луѓето поминуваат identity check и сега ние оследиме, им праќаш линк на да верифицираат идентитет, ќе паднат еднаш, ќе паднат два пати, три пати ќе ти речат, не знам, ја загубив пасошот, не знам, ова ми е таму и таму, не можам да доаѓаат со изговори да не ги верифицираат профилите, пошто и они сами себе си се фаќаат улага. Така да, многу интересен период, многу простор за, мислам, многу ризичен за компаниите, многу ризичен и за луѓето, меѓутоа многу простор за иновирање и многу простор за она, чепкање на работи, за growth, за такви. Значи, вие и тоа ви е value proposition на вашите клиенти, вие сфари, технички сте некој HR extension, recruiting extension. Како стигнавте до тој бизнес модел у ствари, зашто вие имали бевте фриленсери кои што вие екзекутировте проекти? И од таму се оствари сте повеќе на, еве, кој што гледам, талент плейсмент правите преку. Што се случи, кој беше пресудниот момент кај што рековте fuck this shit, нема развивам софтвер, туку ќе бидам повеќе како логистика и ќе пласирам талент. Интересно кај нас. Извини. Што нема пресуден момент, тоа сакам да кажам. Не, па ја мислам дека имаше и тука сакам малку да итерирам. Early on, кога почнавме да работиме со клиентиве, сваќаш дека тој проект based е супер, меѓутоа работи до some extent. Ако клиентот знае точно што бара и
ти точно знаеш што треба да се направи. Кај грото од компании, и сега, нели, збориме агилни методологии, збориме флексибилно, збориме се, они тргаат и викаат, сакам чашева да е ваква. Ти, ама не, ај ќе смениме сега малку. Ама не, ај ќе ставиме уште малку вода. Не, ама ај, ова ќе го направиме сега вака. И сега ти, како value creator, или треба да му речеш на клиентот, ти давам една итерација, две итерации, или треба да речеш, окей, супер, ај ќе го правиме, седур не утврдиме дека ова е перфектната чаша. И правењето на таа перфектна чаша е, која се работи на project based, таа перфектна чаша, за да се направи, бара negotiation, бара, окей, ај сега, ова е нов scope, ова е, значи, се влага во дискусии што се, што не се продуктивни. По-лесно ти е да ја дополниш чашава малку наместо да правиш нова документација за проектот. Ако немаш документација за проектот, не можеш да ја избилаш. Така? Тука треба да се направи некоја граница. И кој што клиентите почнаа да работат со луѓето директно и почнаа да ги... Мислам, почнавме да се договараме дали ќе се работи тоа на са, дали ќе се работи месечно. Генерално тука мислам дека се итерираше бизнес модел на да речеме окей, ние вака работиме moving forward. А после природно не знам кога почнавме да работиме со Imgur со по high scale проекти. Спомнал некоја пресуна точка која мислам тука е делот на чашава во колку многу пимплање имаш со клиентот за да ја направиш чашава, број 1. Број 2, кога почнавме да работиме со Imgur, со такви клиенти, ние сфативме дека кај нас луѓето се желни за excitement. Програмериве им треба нешто, значи, да не се преселат во Калифорнија, да не се преселат во Лондон, да не се преселат во Њујорк, а во исто време да имаат нешто убаво за работа, да уживаат, да се чувствуваат дека растат. Тој период мислам дека пак беше и почетокот на сега, веројатно имало и други компании што биле помачар, меѓутоа тој период веќе почнуваше да има некои поинтересни проекти, да се работи. Еве ние сега пак до скоро .NET беше мејн технологија. 80% од програмерите во Македонија работеа .NET Legacy. Уште мислам дека најчесто користена. И сега .NET светот многу се развива. Azure, интеграција и такви работи. Меѓутоа, ние како екосистем сме доста работиме со малку по Legacy технологии, пошто не сме имале exposure. И другиот turning point беше тој момент на збориме со луѓе и ти сваќаш дека они сакаат да работат нешто убаво, нешто челенджинг, нешто интересно, што не можат да го најдат во нормален сетап тука у Македонија, у фирмиве. И за нас беше тој момент на окей, да ја обричнеме ова, на луѓето супер може да си работат директно со клиентиве, у кои што ние решаваме pain points на клиентите во однос на како они може да работат со тој човек у Македонија и се тоа да работи smoothly, да е compliant, без да треба да отворат канцеларија у Македонија, без да треба да направат други драматични работи. Не знам дали го затвори прашањето. Јас судев во слична насока со тоа што не мислам дека имаше некој turning point, туку едноставно многу бевме прилагодени да учиме низ процесот и сега почнуваме на еден начин. Еве, почетоците беа од фриленс agency модел кај што земавме цели проекти и ги сработувавме. Па свативме после со тек на време дека на клиентите им одговара повеќе да си земаат луѓе во нивните тимови што ќе работат, дури кога работиме со агенции. Го вика аутстафинг тогаш, па се прилагодивме на тоа. Па после почнавме да работиме со компанија што имаше ремоут тим, па свативме дека ни е многу интересно ремоут процес и такви работи, ама некако секој чекор по патот, како се бевме отворени за експоузер на нови работи, за учење од нив, и мислам дека тоа ни помогна многу да го прилагодуваме моделот, да имаме неколку milestones во движење, што не донесле поблиску до ова сега, кај што сме, ама не беше окей, ние сме фриленсери, ајде сега ќе направиме маркетплейс за сите фриленсери за да ги решиме проблемите со кои што ние се соочуваме сега, go big, туку едноставно чекор по чекор
си ги решаваме нашите проблеми, па гледаме на нашите клиенти некои други проблеми имаат, па ги решаваме нив, па успат почнахме комьюнити да креираме, защото тоа ни беше задоволство, giving back, сите тие работи, па сватихме дека околу тоа цела приказна на дева се гради. Ама так, органски, не е дека некоја пресвртница имало во процесот. Така да истиот заклучок, само малку веројатно видувањето. Со чекпоинти и без чекпоинти, така? Да. Супер. Сам е момент на бизнес моделот во врска со тоа, како го итерировте као доста таму, бидејќи обично агенции и тоа е доста матна работа, нели, као ќе даде обично или сатница или месечно, па го договара инженерот и обично затоа и има агенции каде што главниот бизнес модел ми е арбитража на талент, нели, затоа и популярни се во такви third world countries или так. И дали у Јужна Америка или Источна Европа, нели, се плаки инженерот толку, го наплакаш толку, тоа е маргината, тоа е бизнес моделот, кај вас мислам дека доста потранспарентно. Така? Да, да. Ми имаме транспарентни фис, така да клиентите знаат точно колку заработува човекот, знаат што е платформ фи. И како е тоа, вие колку земате, како ви е? Различно е во однос на големината на клиентите, почнува со 25% на рейтот на инженериве. И се менја во зависност од големината на клиентот, бројот на луѓе што ги имаат ангажирано преку платформата. Така, натака. Се намалу. Се намалу. Се намалу, добро. А тие 25%, значи некој взема, не знам, колку му даја, 6000, 25% е 1500, така му даја, да, 1500. Да. Значи врсто е 1500, вие наплакате, тоа е ваш. Да. А наплакате месечно или годишно, како иде тоа? Зашто не ли обично рекрутери кои работат, бизнес моделот е као, ке ти го пласирам овој човек, ама ти да ми даш 25% од прилика од годишната бруто плата него, одма, да, или првите, после првите 2-3 месеци. Ако. Так. Не, кај нас е месечно и е, седур трае договор. Значи ти може да работиш со човекот 3 месеци, и да го да заврши договорот, може да работиш една година да заврши договорот. Фирмите имаат опција да си конвертираат луѓето, например, не знам, ја работиш со некој 6 месеци, една година, стварно се кликате, сакаш да го видиш човекот, дел од твојот тим, си работите заедно, има опција фирма да си конвертира човекот во full-time employee. И тоа е исто това е предструктурирано на некој начин. Тогаш земате година на бруто, како работи тоа? Има конвержен програма што се пресметува по малку по-комплицирана формула во однос на колку време работел човекот и така натака. Меѓутоа има начин, има way out од платформата ако фирмата смета дека тој човек треба да се конвертне во full time, во regular employee. Ама така е, one time fee за конвержен, кој што се пресметува на според одредени параметри. Процентално, што не рековте, глобална платформа се, процентално, кај ви се луѓе во инженерија? Процентално, мислам, ева, кај ви се најмногу? Па, Европа и Латинска Америка, мислам, дека има доста, додуша и во Индија, Пакистан. Така, ама мислам, во принцип највеќе Европа и... Да. Европа може да е 60%, така, може другите. Може да и нешто више. Латинска Америка имаме доста. И Индија и Пакистан, мислам дека од азиските земји најзастапени. А Европа, кој викате, Источна Европа или из цела Европа? Из цела Европа, ама највеќе во developing countries. Да. Ние почнавме у Македонија, мислам дека у Македонија уште имаме доста луѓе и ако со тек на време бројот се намалува тука. Најмногу се пуште у Македонија талент пулов или бројчено мислам да. Не сум сигурна, ама може да сме. Ако гледаме како држава најзастапена, да, Македонија. Ама имаме инженери, имаме неколку луѓе во UK, имаме неколку луѓе во Германија, Холандија, Португалија. Португалија, Шпанија исто доста. Да. Имате размислувано како вие се диференцирате со други платформи кои што го нуда слично ова тоа што го правите или мислите дека нема потреба да толку диференцијација има the pie is large enough? Знам дека има A-team, не знам дали ги знаете, Lemon.io, TopTal, дури но негде препоставам исто сплагате во таа... Так. Што имате баш онака пич како се диференцирате вие од нив? Главен диференцијатор ни е тој транспарент прайсинг, пошто
Тој момент на agency shady што спомна, генерално ги им прави пушбек на луѓето да одат во оваа, на компаниите да одат во оваа насока, пошто за нив е black box. Значи, добивам ја ваков и ваков ресурс, треба да платам толку и толку. И сега дали веќе станува игра на компаниите, ќе сменат некој позади, пример, договорили овој и овој човек, па ќе сменат некој друг човек да работи со нив, маргините се сериозно големи, по 100, по 200%, пошто они продаваат short-term consultancy. Ние го преме бриджинг на гапот помеѓу стандарден фриленсинг и нормален employment, и со тие подолги договори можеме на луѓето да им дадеме стабилност од една страна, а на компаниите од друга страна да им дадеме подобар офер, пошто истиот човек што би го вработиле на друга платформа, за него би платиле можда 30-40-50% повеќе од колку што би платиле во Adeo. Баш ради тој транспарент прајсинг. Тука исто сакам да се надоврзам, моделот нас уште од почетокот ни било цело време people focused. Секогаш кога уште кога отворивме таа open апликација за луѓе да аплицираат, секогаш одиме во насока на кажи ни ги преференциите и ние ќе ти бидеме на некој начин агент за вработување, да најдеме позиција точно што ќе одговара на тоа каков предизвик сакаш сега или колку сакаш да заработуваш или во каква индустрија сакаш да работиш. И тој пристап им значи доста на луѓето, зашто гледа дека се слушнати, дека не е само ке јас ке најдам работа за краток рок, па после треба да барам нешто друго, туку навистина можат да прават кариера како консултанти. Тоа е нешто, не знам, што луѓето го гледаат како правење на компромис кога одиш во фриленс насока, дека окей, ќе работам нешто, ама не можам да изградам кариера. Можеш, едноставно не е кај еден клиент, е кај различни клиенти и треба да си ја движиш насоката самостојно. Тоа и моментот на комјунити исто, што се врзува тука со таа people компонента. Уште од кога бевме само во Македонија, цело време сме се активирале во такви, не знам, настани за заедницата, споделување на искуства, конекции со луѓето. Еве сега со Хабот, место каде што ќе можат луѓе да се конектираат, да соработуваат. И на глобално ниво се трудиме тоа да го скалираме во сите региони кај што сме присутни локално, да може да им дадеме простор на луѓето да се поврза меѓу себе, меѓутоа и виртуелно или глобално едни со други да може да, не знам, се случува. Имавме еден интересен случај, дечко од Србија, што работел со друг од Бразил, не знам, година дена работат заедно, не се познаваат. Дечко од Србија оди на пат некаде и му го остава станот на тој од Бразил за неговото патување во Белград као couchsurfing style. Такви некои конекции што се поретки во римот свето во изолацијава, да преку тоа комјунити луѓето може да си ги добијат. И мислам дека тоа исто прави разлика, зашто гледаат луѓето дека активностите кои што ги правиме не се само за, не знам, да максимизираме на профит, туку има доста за враќање назад. Ко сме на оваа тема, го спомнаме и ти Hub, The Hub. Сега неодамна отворивте Coworking Space. Шо беше главната мотивација позади тоа? Зашо јас исто сметам дека, мислам, тоа зборевме или пред да почнеме топ идеја и мислам дека е нешто што очевидно треба дека, ама имаше некоја подлабока визија за тоа или исто идентификувавте дека фалио, дека Coworking Space постои секаде у светов, зашо не и кај нас, или? Мислам дека си крчкало потајно подолго време, да. Ама... За нас е дополнување на вредноста што ја даваме за комјунитито. Зашто Хабот го викаме Community Space, зашто луѓе може, не знам, да снимаат подкасти, да направат break into зборење на конференции, може да се организираат настани, technical leadership, работни групи, хакатони, се тоа што сме го правеле низ годините како комјунити активности, сега го оформуваме низ нешто што е место за учење и за работа, кај што луѓето ќе може да влезат внатре и да си растат, да се развиваат, без разлика дали е тоа преку
работа на проект или е преку други комјунити активности што се во, во пайплайн. Значи е како некоја инфраструктура огледаме. Интересно, имавме неколку прашања како зошто баш сега кога сите се ремоут, вие отварате простор за работа и тука мене ми е многу интересно, секогаш кога мислиме ремоут, мислам пост пандемија, размислуваме за работа од дома и за изолација и за неможност да соработуваш со луѓе, да бидеш креативен и слично, што не е случај, зошто ремоут работата е флексибилност пред се, без разлика, јас може најфлексибилно ми е да имам еден куп работи дома, да отидам да работам од некаде, ама битно е да можам, нели, сама да одлучам како ќе си го потрошам времето и од каде. И тука е моментот на баш така инфраструктура за луѓе да може да работат од таму, да бидат креативни, да соработуваат, да така. Идејата таму, визијата што е? Ланец на The Hubs или... Еден по еден. Еден по еден. Сега валидација с фазост, а? Да. Па да, многу захтевен проект е. Концептот за The Hub е буквално giving back to the community преку, нели, се што се ќе се генерира како профит, ќе се реинвестира за подршка на заедница, за подршка на локален екосистем, на програмери, на волонтерски работи, на такви работи. И ни треба малку време да го свариме тоа се како концепт, да видиме како ќе функционира пред да се впуштиме во нешто поголемо. Меѓутоа, на долга стаза хабот е екстензија на комјунитито на АДЕО. Значи, јас сакам да видам хабови во Белград, во Порто, во Лисабон, во Берлин, секдека што има критична маса, секдека што има луѓе што имаат жар, пасија, визија за да направат промена, да им дадеме, да не речам, дом, кај што ќе може да влезат и тоа да го направат заеднички. Така да, на долга стаза дефинитивно да, меѓутоа на пократка ќе видиме како се ова ќе го екипираме да може да работи и да функционира само за себе. Кул. Cool. Ова е скоро друг, нали, бизнес. Има наавто некој да ви помогна со менеджирање, каква е инфраструктурата таму, тимот, кој кафе, така. Или вие исто го фатив тоа ќе го менеджираме, ние? Не. Прво не го гледаме како бизнес, повеќе го гледаме како екстендент на како продолжение на АДЕВА. Uh-huh. Моментално го менеджира комјунити тимот кај нас шо е, зашто сме имале локализиран апроч на градење на тоа комјунити и пред хабот, и сега преку формална структура влага како дел од хабот. Имаме двајца луѓе што Алек работи head of people и community, ја води цела таа структура. Имаме колешка една што работи како community manager на локација Македонија. Тоа е едно од инвестициите што ги имате направено, предпоставувам. Сакав тоа ме интересира што тоа прашање. Веќе имате 10 години бизнис, кој што има доста cash flow. Сакам и дел од подкастот да биде и онака како малци financial education, што многу малци се спорува кај нас. Mm-hmm. Вие ексесот на кеш што имате, нели, профитот, свесно би имате некако инвестирано, што како го реинвестирате, во што конкретно, кои ви се омилени, нели, работи во кои што инвестирате? Интересно прашање. На страна од АДЕВА? Да. Јас не се гледам нешто. Премногу компетентна да одговорам на прашање ово. Да, доста реинвестираме внатре, мислам, назад во компанијата. Не влечеме профит константно, него се реинвестира, градиме платформа, правиме хабот, активности кои што ќе ја подкрепат компанијата, ќе ја придвижат напред. А на страна тоа, приватно, инвестираме во недвижни делови, ама не е нешто дека... Да. Можеме да дадеме некој совет за менеджирање на финансии на ниво. И тоа чувствуваме како инвеститори. Да. Значи, АДЕВА недвижнини тоа е, а во нешто во акции, диверсификација имате нешто размислено за тоа или не? Не. Окей, интересно.
кога збориме за диверсификации, нели, актуална тема беше пред некој време с кризата што се случи со Silicon Valley Bank. Вие, колку што знам ја, скоро сите пари што ги имавте во фирмата, ги државте таму. За тие што не знаат, нели, Silicon Valley Bank беше пред или пропана, не сум како се квалификува, па така пропана. Пропадна, па ја затвори, па ја продадува после. Да, и технички тие неколку дена бевте вие неизвестност дали парите што ги бадат ау истоке пропана, така. Да. Може да ми обясните повише за тоа, тоа пате шестива неколку дена, ништо се поминавте? Silicon Valley Bank ни беше матична банка. Мислам, не е дека сме чувале некој капитал, туку е оперативна функционалност, cash in, cash out за, за, за дева. И ко на шала се, се, се случи, не знам, четврток нешто муавета банкава ке пропада, ха-ха, хи-хи-хи. После доаја петок, стварно пропаја банкава. Беше многу, многу интересен момент, пошто ние до на први издаваме фактури, до 15-ти наплакеме од клиенти се што имаме побарувања за, нели, за тековниот месец и на 15-ти оди плата за, за, за сите луѓе. И ова се случи некако така, помеѓу 8-ми, помеѓу 9-ти, 10-ти, грото фактури наплатени и сега ние се спремаме за payroll у, у понеделник на 15-ти и у петок банка, банка ја, ја затвараат, стига мејл вечеру 5:30-6 негде таму околу 12 саат по Pacific Time. И си одиш дома и не, не, не знаеш на кој, не знаеш кој крај да го фатиш. Седиш дома, не, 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 не можеш, немаш на кој да се јавиш, немаш кој да прашаш. Добро, имавме доста поддршка од консултантот со кој што работи, финансиски консултант во, во Америка, као Fractional CFO, ни помагаше да бидеме... Мислам се, имаш информација, ама немаш информација, така, се, да, се спекулација, да. Нема, нема ништо официјално на кој што можеш да се, да се потпреш. И доаја ти вика, банка затвара, отвараш онлайн банкинг, не работи, го исклучиле, зашто не работи банката. Така. И сега имаше многу драма у Калифорнија, пошто Silicon Valley Bank е банка за... Сите стартапи таму. Грото од стартапите, си најголем дел од venture-funded компанији. Отвараат таму, имаат некои полесни регулации да може foreign founders да отворат акаунт, сите тие работи, има многу олеснувања. И грото од луѓе беа, мислам, грото од стартапите беа, беа таму. И така, че продолжи. Многу вештачки се случи цела работа. Беше четврток, кога уствари прво ја видовме веста. Четврток вечер, 11. Така? Така. И као шпекулации нешто се случува, не се, јавноста не е сигурна во ликвидноста на банкава, па може да пропаѓа, се расшириле муавети низ Silicon Valley. Консултантот ни пиша, ми пишува, ни пишува мејл еден ред pullyourmoneyout.now. И ти стига вако, а ти као, не, као да му на шалтер ке повлечам пари. Мислам, не, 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 не. Првиот мејл беше, изгледа е само паника, ама just to be sure, повлечете ги парите. И истиот мејл циркулирал таму, веројатно, кај сите. Виси фондови на стартапите им викале као повлечете ги парите за секој случај да не направиме, да, да не ги изгубите. И премногу стартапи ги повлекле парите во четврток. Тоа утвари беше зошто пропадна. Да, беше зошто пропадна, да. Ги повлекуваат парите во четврток. Ние ги повлекуваме исто во четврток, ама после терминот за Wire, значи Wire, како се вика тоа, close-out, поминува. Не можеме да ги повлечеме моментално зашто сме international transfer. Во меѓувреме сите во Америка си ги повлекуваат парите. Кај нас доаѓа петок са бајле. Петок са бајле зашто банкава не може да, да обслужи веќе колку барање има. Ги замрзнува средствата и нас парите ни стојат некаде измеѓу. Као побарани, ама не одобрени. Па чекаме сега што ќе се случи, дали ќе се одобра, дали може се одобриле во позадина, ние не можеме да видиме. И така беше ептен викендот неизвесен, ама доста интересна вежба. Поминаа парите? Ги повлековте или не? Не, не помина. Поминаа ги... дел нешто. Ние тоа што не ги повлековме спрема... спрема ние пуштивме плата порано. Пробавме да пуштиме плата. И да, дел од луѓето што ги плакаме преко некој метод за нив помина, за другиот дел застана за главија.
и после, не знам, там понеделник крај на ден или недела крај на ден излегува вајс президент на US и кажа дека реашуранс направи на стейхолдерите дека ќе ги вратат, дека се ќе уред, почекате една недела, ќе се среди и тоа што се случи, ги купија, ги продадува, ништо што направи. Прво работеа под државата, некој период, па после се продадува и сега уште оперативна банката, само под друга банка. И вие што направивте од тоа, како се адаптиравте? Ние викендот работевме, се собравме цел тим да правиме риск стратегија, малку отпосле. Да видиме што може да направиме, зашто ни стоја консултанти за исплата, а парите веќе повлечени. Имавме голема загуба ако одеше, ако се затвореше банката, а долгови што треба да си ги сервисираме. И ги фативме сите сценарија, како што ќе се случи ако ги изгубиме сите пари, како да дојдеме до кеш за да може да ги исплатиме консултантите. Направивме стратегија на, не знам, заеми, активности што ќе ги превземеме, се што треба да се направи во тоа најцрното сценарија. И дополнително се друго ни беше бонус, као ако испадне нешто друго супер, ама сфативме дека може да преживееме без разлика на се. Као. И многу интересно дека се прилагодуваш многу брзо на се што се случува. Као првиот момент те мава шок, не знаеш кај си, зашто сите нели операциите ги прекинува комплетно. И после со текна време, сваќаш дека, мислам со текна време, со текна сати, сваќаш дека, окей, тоа е тоа, мора да најдеме решение ако сакаме да излеземе од тука, зашто инаку джабе ке си викам сега како нема в диверзификација, така? И така беше, во неделата веќе имавме некакво решение и излегоа со official statement дека, уствари, така, ке државата ке ја превземе банката за да им врати, зашто премногу голем капитал беше, кај, мислам, голем дел од стартапите си ги повлекоа, ама голем дел остана таму заглавени, исто како ние што станавме заглавени и државата мораше да реагира за да ги спаси, на кој ке колабираше цел систем во Америка. Така да мислам дека тоа, на тоа се должише, ја превзема банката комплетно и во рокот 30 дена мислам дека се продаде на друга институција и се функционира. Ама имавме оперативни предизвици тогаш, зашто се блокирани international wires, ние само така функционираме, нели имаме луѓе во странство за исплата, па требаше во рокот тие 2-3 дена да бараме алтернативи, па банките таму не дозволуваат странски основачи да отвараат банкарски сметки, тие што се традиционални банки. Баравме решенија, баравме понуди од други банки, па една друга банка ни даде понуда, само што ни даде понудата па и таа пропадна. Много беше смешно. Много интересен период, интерес. Не знам. Да. И на крај има финтек решенија, доста интересни, кои што соработуваат со повеќе банки таму, Меркјури конкретно, ова, ние што го користиме. Ама во очи на ситуацијава и тие се прилагодија доста, па си ги прилагодија и тие износите што ги осигуруваат таму. Зашто по амерички стандарди, као кај нас што е дока 30.000 евра, не знам, во банкиве осигуран износ, таму е 200. 250. Така. Се над тоа е на ризик. И сега, ако ти си сериозна компанија што треба да оперира, не можеш колку и да диверзифицираш, толку е осигурањето износ. И сега излегува доста иновативни решенија од такви финтек компанији кои што соработуваат со повеќе банки, па си прават како некој нивен волт и осигуруваат докај 3-4 милиони преку соработка со повеќе банки. Во таа насока тргнав ми се, а пак ја користиме SVB и понатаму, меѓутоа со резерв продолживме. Да, да. Продолживме, тоа, сега имаме и други решенија, и компанија во Европа, и так, други да. Сметки и работи, што мислам и со ситуацијата и без ситуацијата мораше да ги направиме, да сме по-оперативни, по-добро функционални. А во секој случај, пак тој момент на... се случи се, беше многу стресно, ама пак застана едно излегоа нови компании што решаваат слични проблеми околу на тоа што се случи со банкава, со поголема сигурност, поголема заштита. Друго, целиот екосистем некако застана заедно и рече окей, дај да видиме ние што треба да направиме сега за ова да не се случи, да не се повтори, не дека нема се случи. Меѓутоа има многу различни решенија која би се случиле слични ситуации во иднина и јас сум фасциниран од екосистемот во Америка баш ради тоа. Значи, ја сега ќе направам компарација за тука хабот која се трудиме да го направиме оперативен со апликација да може да се плаќа, да се менаджира.
а ние со банки збориме 3 недели не можеме интеграција да направиме, не, тоа е како мисловна именка. Интеграција каква? Интеграција за со апликација да можеш да го менаџираш хабот, да си купуваш пасвори, subscription. Да, да, тоа не постои кај нас. У друго сценарио размислувам дека, значи, ние од пропадната банка за еден ден станавме функционални у друга банка у Америка за викенд. За викенд, точно. За викенд, значи, отворија сервиси, да, за да може да фирмите да не престанат. И станавме оперативни да можеме да плаќаме у секоја држава у која што имавме контрактори, тоа е комплајанс, процедури, политики. И поентата на муабетот ми е дека има луѓе што се грижат за се тоа да функционира. Тие луѓе да имаат бизнеси и заработуваат од се тоа, меѓутоа супер дај нека заработува некој у Македонија да овозможиме инфраструктура за ние да функционираме нормално. Тоа е и системи со интеграција со сметководство, интеграција со регистрирање на фирма и комплајанс и се. Се е многу полесно таму, отколку тука која треба да го правиш. Ебе, тука сме камена доба за тие работи. Која... Има деторија без зашто е тоа така? Па јас мислам дека едноставно сме многу мал екосистем и мислам дека луѓето не име they don't care, не име галја за да направат нешто што имаме премногу закони веројатно што се наследени од Југославија, што се адаптирани, доадаптирани, веројатно никош не дошло приоритет да се подржат мали компании, пошто зошто да подржиме мали компании кои може големи да ги подржуваме. И така, не знам, сплетна околности. Ја цело време викам дека нема некој да повлече нога и од другата страна нема, веројатно од власти, од government, како да нема слуг дека овие се проблеми што реално може да се решат, број еден. Број два, луѓе веќе почнуваат со тек на време да си наоѓаат решенија. Има многу компанија од што се регистрирани во Естонија, од македонски фаундерс, што си викаат, оке, јас нема да се замарам тука да се со банки, со работи, ќе одам, ќе се интегрирам таму, ќе направам бизнес, ќе работам, ќе функционирам. И има многу луѓе што се исто во Америка регистрирани, од истите причини. И сега, веројатно, властиве и луѓето што се in charge не сваќаат дека таа конкурентност што цело време се збори е конкурентност и за, така, за некој ниво на данок на луѓето, на фирми. Ако ти им дадеш на луѓето, еве, ако други држави им дадат на луѓето лесен и легален начин за да работат и да функционираат, веројатно луѓето нема да се замараат тука да пробуваат да ги попраат работите, туку ќе речат, окей, јас сум стартап, мене ми е најбитно да можам да истуркам решение, да можам да го пласирам на пазарот и да можам да бидам функционален, така да почнам да вработувам луѓе да функционирам. На стартап најмала, најнебитна работа му е дали банка од Македонија ќе му дадат токен да се интегрира или ќе му даат или нема да му даат. И бара решение надвор. И мислам дека за тие што се бизнеси што можат да функционираат без географски дел, дека ја губиме битката. Дека си одат луѓе во тука, мислам со компанија си одат. Мислам не излагаат од Македонија да се преселат, меѓутоа компаниите си ги селат на други места. Да, самиот легален идентитет не е македонски, да. И уствари тоа е најголемата загуба, затоа што уствари баш тука мислам дека не се ни свесни тие decision makers, дека уствари го губат ја тој данок, како што би можело да дојде во држава, затоа што едноставно нема услови одека ти да водиш фирма на модерен начин. Така. И мислам дека тука е, не знам дали е свесна одлука или немање свест, не едуцираност. Мислам дека е второто. Да? Да, мислам дека е второто. Затоа што од една страна па може да напреш аргумент дека нив им одговара статус квото. Ама од друга страна па може би немање свест. Не знам зашто би им одговарал. Па
имање на некој ниво на монопол, ако доѓе до пејмент процесор, како ние не, мислам, пејмент процесор ти е банки 10-2-3 опции, тоа е тоа. Мислам, ама се моментот е кој кафе волуменот, например, ти нормално, ако ти има еден стартап и користи како пејмент процесор и се зголемува, тоа значи ти има возможност, на што е можна повеќе фирми да се основаат, што ќе користат пејмент процесор. Зависи како гледаш, ако гледаме на кратка стаза, да, ако гледаме на долга стаза, сите губат, така сите губиме, наместо да има поголем волумен, повеќе транзакции, наместо да смениме менталитетот на луѓето, фирмите ќе отвараат негде надвор, пак ќе функционираат, ние остануваме, значи, таа инфраструктура за градење на бизнис, ако ние ја немаме, нема да имаме бизниси, нема да имаме луѓето ќе продолжат да се иселуваат, нема да имаме, нема да можеме да креираме прилики за луѓето да работат. Епа тоа е моментот изгледа гледање на кратка стаза или на долга стаза, зашто например на кратка стаза комплексноста на регулативите носи повеќе данок тука. Конкретно нашиот пример, ако сакаш да работиш со странски контрактори од Македонија, треба да ги пријавиш во УИАП како да се македонски контрактори и да им исплакеш месечна исплата со задршка на данок тука. Чи 10% данок или колку и да е моментално го плаќаш во Македонија за тие да го примат нето износот. Исто како кога би работел со Македонија. Без разлика дали човекот у Македонија, у Бразил или у Германија. Македонски граѓанин или воопшто? Не, воопшто. Било каков. Тоа е законот за работа со странци. И сега не е толку тоа што ќе му задржиш данок, бидејќи ајде да речеме билатерални односи, двојно даночење, па тие таму ќе си го пребијат и слично. Целата комплексност на тоа јас треба да земам, се случуваше пред да ја, сега в преска баш да го спомнам, ама некако се разви дискусијата на друга страна. Пред да почнеме да работиме со Америчката компанија, имавме неколку случаи странци што работеа како контрактори. И државјани на, еве, Србија конкретно имавме еден пример. И сега мораме да го пријавиме во УЈП за да може да му исплаќаме месечно и мора да поднесеме документација во оригинал. И дечково ни пушташе документи од Белград да ги добиеме тука за да може да ги поднесеме таму на шалтер, да се верифицира, да ги вратиме назад и да имаме одобрение да работиме со него преку македонската фирма. Драма. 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 Непотребно. И сега ако ти сакаш да скалираш и сакаш да, еве сега на пример, работиме со 150 контрактори на интернационално ниво, не можеш тоа да го правиш. Замисли за секој нов човек што треба да почне, посебно ако е краток договор 3 месеци, јас да треба да одам и да го регистрирам. Нема флексибилност. И не е само payment процесори и такви работи, туку генерално законите ни се такви да, еве, шорт-термова, да, носи данок тука 10%, на пример, ќе задржиме во Македонија наместо да излезе да си го плати тој во Србија. Супер, ама што правиме на лонг терм? За еден што ќе го прави тоа што треба, 9 ќе го избегнува тоа го направат. Ќе работат на црно. И ќе си отидат надвор од државата, ќе работат надвор. Имате некои други... Што вие сте инволвирани околу софтвера, ама уствари немате баш, освен ако не се води дел како платформа софтвера, така, имате размислувано за некои други како софтвер продукти кои што би ги изградили? Па мислам дека фокусот не е многу на дел. Некако мислам дека имаме голем проблем и гледаме голем... како се вика... Има уште многу што да направиме тука. И се што размислуваме е генерално комплементарно на ова што го правиме во Адева. Тоа е, не знам, подобрување на интервју процес, се аплицираме вештачка интелигенција во делот на подобро мечирање на клиенти со таленти, аплицираме вештачка интелигенција во делот на онбординг на луѓе, во делот на интервјуирање, верификации и такви работи. Сега дека што гледаме pain point, ја не ја исклучувам можноста нешто од тоа што правиме кор вредно за Дева да го извадиме како посебен продукт или нешто што ќе креира дополнителна вредност за клиенти, потенцијални клиенти и некои други. Ама генерално мислам дека јас се чувствувам дека има уште многу што да направиме во овој филд и целосен, како се вика, фокус на Адева и инфраструктурата околу Адева. Да, се согласувам и Адева ја гледаме како продукт, зашто ја градиме како баш така инфраструктура кај што ќе можат луѓето да се поврзат.
А, така да мислам дека... Значи, да. Уште не е завршена приказана со дева. Која ви е визијата, која е околу вас, тоа ќе биде дека задоволни сме, мислам, као ова е тоа. Мислам, окей, може никогаш не ви е сегаш кима раст, ама што ви е целта еве со дева на долгорочно? Си го слушнал Infinite Game, а, концептот на Саймон Синек? Да. Јас во тоа верувам некак. Не знам, не гледам крајна цел, него едноставно, да, сакаме да постигнеме одредени работи. А, сакаме да бидеме go to place, кај што луѓето ќе можат да најдат flexible talent, и луѓе, консултанти да, да работат во нивните тимови. А, да ја позиционираме многу по силно, да кажам, во недостиг на подобар збор, на, на глобален пазар локализирано. А, меѓутоа, мислам дека како што ќе оди времето, така ќе учиме уште повеќе и дека може се тоа ќе се менува во процесот, така да не е нешто, мислам, барем од моја перспектива, да речам, таму сакаме да бидеме и тогаш ќе заврши приказната надева, него движиме напред. Ако во даден момент се повлечеме, би сакала да проложи приказната и од кој да е после нас, ама да, да остане тој импакт и тој фокус на или, луѓето и оно што го даваме за, за подобрување на екосистемот. Што ја мотивира вас, нели, како масловата пирамида на потреби, предпоставам финансиите одамна ви се востреени. Што ја мотивира да продолжите, нели, да работите и да се подобрувате и на персонал ниво и на ниво на Адева? Јас би рекла импакт. Па да, импакт. Ја мислам, еве, се, нели, кој ќе имаш дете, размислуваш за што си направил ти за твоето дете да има да живее во подобро општество. И ја почнувам да се преокупирам со такви работи во последно време и пак се врзувам со тој момент на на импакт и нели сите, окей, ова не чини, она не чини, ама дај да видиме нели да седнеме да направиме за да чини, пошто ако не го направиме нема да чини. И некако мене ми е баш при срце ова што го правиме за Адева, пошто пак зборнавме за луѓе што треба се селат, што не треба се селат, за имање opportunities, немање opportunities, и мислам дека баш тој момент на креирање на, на вредност за луѓе локално, ако некој сака да се сели Бујрум, ако меѓутоа да не мора да се сели пошто за работа или, или, или нешто така. Пошто нема можност. Не, така. И тој ми е концептот, ја викам тој бабл што го прави, што е направен во тек заедница во кај нас, во одреден момент ќе пукне. И кога ќе пукне тој бабл, ќе биде, треба да биде многу убаво, пошто нели сутек на време, полека-полека, повеќе луѓе ќе станат свесни за светот кој што живеат, за што работат, ќе станат по, како се вика, куповно мокни, ќе може да носат нивни одлуки, луѓето нема да сакаат да работат у државна администрација, луѓето ќе сакаат помалку да работат во банки и така натака, и полека ќе се креира, луѓето ќе може да размислуваат со собствена глава, со собствено мислење, за да можеме да направиме целосен шифт на менталитет у државата и сите тие работи, така да мене тоа ми е. И сега ова кој ќе оземеш, кој ќе сватиш дека исто во Србија, кој ќе сватиш дека е исто во многу други држави, сваќаш дека може многу да се направи со, со, со мали работи. Со, со мали работи. Таа ќе кажам импакт и малку повеќе елаборирав на темата, ама така, тука, тука. Тој бабл што го спомна, кај мислиш... Прво, ајде да го дефинираме тоа што значи тој бабл, тоа што земат... А ја мислам дека ова што се случува со Теку Македонија е нереално, надреално е. Не, во однос на кој кафе, односот помеѓу програмер просечна плата и друг човек или... Да, значи ти имаш програмери што заработуваат многу повеќе од, не знам, неколкукратно повеќе од професори, од... Докторанти, магистри, доктори. И пази се, не, мислам, се... почит за секој, меѓутоа вредноста што ќе ја креира програмер денеска и вредноста што ќе ја креира доктор денеска може така има, има разлика, предпоставувам. И тоа не се гледа на на нели pay rate, та разлика. И затоа викам тој бабл, пошто ова што се случува за мене во IT во Македонија е нереално моментално.
И тоа е нереално, меѓутоа до одреден екстент е добро, зашто колку повеќе луѓе имаме во IT, толку повеќе, еве ти, мислам, тој бабал ќе станува поголем и at some point треба бабалот да пукне за да се прошири, да стане реалност. А што се случува кога ќе пукне бабалот? Како го визуализираш? Што значи пукањето на мој бабал? Пукањето на бабалот за мене е повеќе пари во економијата, луѓе позрели да прават самостојни одлуки, луѓе да не одат у партија да бараат вработување, туку да сватат дека може реално да направат добар живот ако работат во приватен сектор, иновирање од тој бабал, сега ти имаш луѓе што работат со, не знам, работат во Uber, работат во големи компании што реално знаат да иновираат, знаат да направат разлика, ги учат луѓето да, мислам, не ги учат луѓето, во таква средина се развива дека они може да направат разлика. Тие луѓе, ја очекувам дека некојаш во нивната кариера ќе излезат и ќе направат стартап, ќе направат компанија, ќе решат некој проблем. Значи, самиот тој момент на иновација од овој сектор, од IT индустријата, треба да го гледам како главен двигател на новите генерации, пошто ти веќе немаш многу луѓе што сакаат државно да се вработат, немаш многу луѓе што сакаат да се вработат во банка, грото од луѓето сакаат да бидат, да влезат во тек. И сега имаме систем во кој што луѓето сакаат да влезат во нешто што не е државна администрација, се случуваат убави работи, пошто не може да видат, се влеговме во политика, меѓутоа не може да видат манипулирани, не може некој да дојде да ти рече ти сега треба да гласаш за ово и за ово, пошто ќе ти избркам од работа, тука се менја менталитетот на луѓето и се економијата се јакне, пошто тие луѓе се well paid луѓе. И пак ова може да е некоја утопија или нешто комплетно нереално, меѓутоа ја така одоживувам. Затоа викам бабалот да пукне. Дошто кога ќе пукне бабалот, автоматски станува реалност. А ќе има ли можност, мислам, ќе се случи ли тоа некој до негде израмнување на плати? Зашто ја тоа го некако поистоветам со пукање на бабал, каде што нема веќе инженера, зема три пати повеќе од доктор? Или, односно, нели програмер? Или мислиш дека тоа е едноставно резултат на глобално? Прво, викаш тука кај нас не е реално. Го имаш приметено, ви имате работено, или имате контрактори од сека? Оваа разлика, дискрепенција, само во Македонија или? Кај нас е најголема. И тоа мислам дека кај нас е доста голема, пошто најголема во Европа, пошто веројатно имаме најнизок стандард во Европа, а во исто време платите за можда програмер во Македонија и Бугарија би биле исти, или за програмер во Македонија и во Португалија, например. Така да. Ова се случи у корона главно, мислам, дека се крена платите, така не беше толку голема. Па да, короната имаше импакт, меѓутоа пак беа големи, не беа толку многу големи, меѓутоа глобално пораснаа плативе. Еве, отвори оглас Netflix, не знам, продукт инженер, 450.000 годишна плата, тоа се пола милион годишна плата. Тоа се нереални суми. Ма тие позиции се достапни за некоја од Источна Европа? Може не се, меѓутоа пак ако компанија би... А уште пред коронава тука дојде доста странски стартапи или компании кои помачер, што сака да ги привлечат сениор кремот, ето да кажеме. Так. Сениор луѓе дојде со плати што би биле реални најверојатно во, не знам, можеби Лондон или не знам. Доаѓаат и спремни се да ги дадат и тоа поставува огромна дискрепанца со стандардот во Македонија, зашто кај нас просечна плата е значително пониска. Така да тука има, работиме на глобален пазар, платени сме по глобален стандард, а се споредуваме за квалитет на живот со просекот во Македонија. Да, интересен проблем е овака. И крајот го гледате, но некако, мислам, што се случува, бидејќи еве па многу агенции што зависеа на тие маргини, веќе нели се од многу тешко пропана или загуби сноса големи, се повлекува некој од Бугарија, од Србија, има многу вработено, па се повлекува, се нема толку многу вработени.
крајот на ова е си да работа директно за продукт фирми устранство или... Јас не сум паметен, не се чувствувам компетентен да елаборирам на што би се случувало. Лично мислам дека ќе продолжи да, мислам, барем во периодот ќе остане вака како што е. Има доста наплив на млад кадар, што луѓе од универзитет, луѓе од академија, што не знам сега колку им е лесно да најдат работа последниот период, пошто еве сега со AI, со сите работи што се случуваат, мислам дека ќе стане потешко за луѓе да влезат. Мислам дека да влезат во IT, мислам дека доправа може да ќе се случат некои други дополнителни отпуштања и паѓање на индустријата генерално тука. Ама мислам дека тие луѓе што се high profile ќе останат high profile и ќе заработуваат исто што заработувале. Може нешто помалку, може нешто повеќе, ама не гледам... Се што не е стратешко решение, што е некој квази решение сега, не гледам решение, како се вика. Јас гледам еден друг проблем тука, мислам дека луѓето се ептен во комфорт зона и посебно со очекувањата. Еве сега кога јас работам како сениор инженер со странска компанија и земам значително висока плата, што ми го дефинира животниот стил, очекувањата и слично. Многу помалку луѓе се отворени да преземаат ризици, да почнуваат компании, да... мислам дека тука нешто треба се направи за да се стимулира тој момент на окей, до каде ќе одиме со плативе, и зашто луѓето меѓу себе како да си се вреднуваат преку споредба со другите, од што не знам, не можам на друг начин да се споредам, ќе се споредам со тоа колку плата земам јас, а колку плата зема другиот. Па сме имале случаи кај што ни доаѓаат луѓе во Адева да препорачаат пријатели, кои ќе дознаат дека пријателот зема нешто по висока плата од нивната, па тука се ствара револт и дискусија као зошто така, јас го препорачав, сега ќе зема повеќе од мене. Мислам дека тука малку во мајнце треба да си, на мајнце да си поработиме и да сватиме дека окей, не е вредноста тоа колку пари ќе донесам дома, и на крајот на денот над одредена точка веќе колку повеќе и да носам, исто ми се фаќа. Не е дека нешто значително ми го подобрува животниот стил, а на друга страна не кочи тоа од иновација, од посветување на работи што нема толку директен монетарен импакт, зашто си треба време, си треба ризик, си треба се посветиш на нешто за после одредено време да резултира. И пак е тој short term mindset versus long term mindset, као сите гледаме окей, сега. Ама се надевам дека тоа ќе се смени. Проблемот дека немаме многу продукти, не имаме многу квалитетен кадар. Значи у Македонија има... Сите се во аутсорс за главен. Да, и генерално влезени во комфорт зона на да не експериментирам, као оке, добро е, па ако излезам веројатно нема да можам да ги заработам парите што ги заработам тука. И мислам дека тука има некој opportunity to improve. Не знам што би било тоа. Ама да, се слагам дека не само малку и не кочи. Фаќа сме во некој транзиционен период каде што така нели кога ќе му даеш на сиромавиот пари. Да, баш така. И... А 30 години чека, да, транзиционен период, никако да излеземе. Да, не па спад по ово ниво на пари го немало на последниве 10 години, не знам. Као сега пред рано, мислам брзо е, мислам пред коронава, пак мислам IT МК имаше нели студија направена за нели како колку плати има. Мислам и тие беа нели луѓето што се вработени во македонски фирми, има, не знам, отприлика просечна плата им беше за инженер 50.000 денари, 60.000 денари, нето збориме. А за спореба луѓе што беа работени директно за странска фирма беше просек нето плата 180.000 денари. Значи буквално луѓето. А едните и другите работат за... исто работа, тука работа, ама три пати повише за работа само затоа што е вработен таму. Так. И мислам дека тоа ќе биде некој ниво каде што дај ми пари, се да дека даваш. И мислам дека кога ќе се пополни таа долна ниво на Маслова пирамида потреби, кај што ќе се доволно ми е пари, се више не ми се мотивационен фактор парите. Може тоа ќе почнеме да експериментираме како колективно, како заедница, дека да почнеме да заработиме на своји продукти, своји нешто. Така, може би.
Мислам, тоа ја лично го искусив на своја кожа, мислам, као ми беше пред се, ко немаш пари, ко се озегаш, ко не си со финански зависен, тоа независен, као дај ми проба пари, па после ќе правам и ризици и експерименти. Так. Вие може било каде да живеете. Као фирмата ви е full remote, дори у духот на вашата фирма, нели, би било као и сега сум 6 месеци у Барселона, 6 месеци сум у Кейп Таун, 6 месеци сум у Токио. Зашто сте тука? Одбравме во Охрид да бидеме, така да пак е избор. Патувавме доста пред короната. Не сме биле до толку, не знам, по 6 месеци ваму, 6 месеци таму, ама генерално тука ни е базата, зашто мене лично ми треба тој момент на, не знам, близкост со фамилија, пријатели, социјалниот момент со луѓе. Едноставно сакам да бидам присутна на битни моменти и слично. Меѓутоа да имам флексибилноста да можам да отидам било каде или да работам со било кој, или да не ме ограничува тоа што живеам тука, да правам ете кариера или импакт на глобално ниво. Така да од тој аспект ми се допаѓа највеќе ова што го правиме. Не е толку за мобилноста, туку ипак секој треба си го пронајде личниот мотиватор, нели, за тоа го викаме флексибилност. Секој треба си одлучи. Ама таа флексибилност за патување и одлучување, например, сме живееле по 2-3 месеци максимум некаде надвор. Во Америка конкретно тоа ни помогна доста да го доловиме стилот на работа на луѓето таму, да стекнеме партнерства, луѓе, да навлеземе на пазарот подобро. Така да мислам дека не е моментот на, не знам, живееш било каде и тоа е она што го движи ремоут стилот на работа, него едноставно ако за мене флексибилноста значи дека сакам да работам од дома или сакам да работам од хабот секој ден, тоа е окей, јас треба да одлучам како треба да ми изгледа денот. Ја го обожавам Охрид, многу ми убав. Некако... Јас сум досаден човек во суштина, и такво е, досадно, лабаво, без многу динамика, имам многу аутдор работи, не знам, планини, езеро, трчање, што сакаш можеш да правиш и дури пак кога би требало да одберам кај би живеел, не знам, на место кај што сум бил, веројатно би го одбрал, Охрид. Но не знам. Многу ми е така. Како се вика писво? Лабао. Мир. Спокоен. И сега може фаза од животот. Може, не знам, имаме дете, ни треба малку таков лайфстайл. Може би тоа ќе се смени, не знам. Меѓутоа во оваа фаза од животот, мислам, како се вика, од джорни, мислам дека мене ми е многу убаво. А тоа кај ќе ви расте детето? Сме даде дека Македонија, во однос на, не знам, ако расте негде у поразвиена земја со повеќе прилики, или не сме даде дека не беше нешто топик на дискусијата? Па, мислам дека едно не било топик на дискусија, а друго, нели, работиме за креираме... Збориме како да успееш во Македонија, нели? Подобра средина за, мислам, и за нас, и за сите околу нас, така да... Мислам, така, треба да се активираме и, нели, и луѓето како родители, и сите како сосајати да почнеме да правиме промена. Зашто, кај да живееш, секојаш ќе има малку по-хелти средина од таа во која што живееш, кај да шо и да правиш, пак ќе има нешто друго по-добро од тоа кај што си. Или некакви проблеми поинако. Така да, за мене, striking the balance, Шо ти е убаво, дали ти е убаво, за да можеш да одлучиш што да правиш. Топ. Ја мислам на тоа може да завршиме, супер порака за на крај. Фала ви што гостувавте, се надевам ви ги исполнив очекувањата. И тоа е тоа, се гледаме на наредниот пат. Фала ти, тебе на поканата. Фала ти исто, супер беше.